Код. Ключ за вистината. Со Снежана Лупевска. Есенски ден, одбран случајно или намерно за изведба на атентат над преседател. Го преживеа, но никогаш не дозна кој сакаше да го убие. Код ви нуди нови докази, информации, средби и личности. Некои починаа, некои загинаа, некои се уште се живи, за да ги избришат трагите од најконтроверзната и незавршена истрага скриена во полициските депоа. Денеска е 3 октомври, вторник. Времето е сончево и топло со температура до 23 степени. Сонцето изгреа во 6 часот и 34 минути, а ќе зајде во 18 часот. Чуваше неколку месеци порано, кој се тропна на вратата на Глигоров. Што мораше да подпише, а што мораше да премолчи? Останете со Код и гледајте во следните минути. Месеците август и септември беа навистина топли. Не само затоа што температурата не се спушташе под 30-тиот, туку и затоа што Македонија, откако го прослави 4-тиот роден ден од независноста, иако млада, мораше цврсто да гази. Најголем проблем, како и сега, беше прашањето за името, но и односите со другите соседи, пред се Србија. Соочена со економското ембарго, барањето за прекројување на знамето и конвенцијата за Македонија, најавена од опозицијата како протест, нестабилната влада и излегувањето на либералите, Македонија не можеше да ги направи и основните чекори за да ја потврди својата државност. Главен пријател и советник беа Соединетите Американски држави, кои ја цртаа скицата за добрососедски односи. Парамени веве то оном, ке опош гонорезете и диапрагматевш ја то оном, по ке афтин тин провлепо склиротати, са архиши истера по тин исхи афтис фонијас, дади истера по 30 имерес. And I must not forget to mention our countless people in the State Department at the NSC, that were working very hard together with us in getting this process finalized. Is everyone in? I want to say a special word of thanks to
great American, Cy Vance, who's here, who represented the United Nations, and my special envoy, Matt Nemitz, for the remarkable role they played in bringing these two countries together. Еден од најпознатите асови на грчко-американската заедница, Джордж Стефанополос, важи за еден од највлијателните политички коментатори и новинари во САД. Десна рака на претседателот Бил Клинтон, како портпарол и советник. I'm George Stephanopoulos. Тоа лето, Стефанополос престојувал во Скопје. Извори на КОД кои лично биле одговорни за неговиот престој и сместување, тврдат дека намерата била да се лобира кај македонските власти, но пред се кај председателот Киро Глигоров, да ја подпише времената спогодба со Грција. Очевидци на таа средба, за кој тврдат дека Глигоров одбил да ја подпише понудената содржина на спогодбата, според која, меѓу другото, Македонија треба да го промени знамето. Стефанополос излегува незадоволен од состанокот, а подоцна одлука на владата е документот да се подпише, а парафот го стави тогашниот министер за надворешни Стево Црвенковски. Во моментите кога Глигоров е се уште во кома и кога животот му е на конец, парламентарците ја ратификуваат спогодбата со Грција. А на 5 октомври сменето е македонското знаме. Вергина ја замени осумкрако сонце. Во тоа време, на Македонија се случуваат и најголемите меѓународни спогодби. Прием во ОПСЕ, станува членка на Советот на Европа, прием во Партнерството за мир, застанала пред вратите на НАТО. Укинато е грчкото ембарго, приватизирани се 423 предпријатија, подпишан меморандум за практична примена на спогодбата, донесен е закон за локална самоуправа. Македонските власти за една седмица го направиа сето она што не го сториле за 4 години, но до денеска не го стори она што мораа. Необзнанија кој сакаше да го убие председателот. Имам впечаток кој ти баш многу не се ни работеле на тој проблем. Оперативна акција автомобил. Ова е името на најдолгата и најмистериозната истрага во македонската полициска историја. Се бараат два одговори, кој го подготви и кој го изврши атентатот врз председателот Глигоров. Операција Автомобил. Фитилот за 3 октомври почна да гори многу порано. Организаторите се директно поврзани со мотивот, но и преку разни канали поврзани се со атентаторите. А групата која го подготвувала сигурно била поголема. Имало учесници кои биле задолжени за правењето на бомбата, други биле задолжени за следењето на председателскиот пат од вилата кон неговиот кабинет во Собранието. Трети биле јатаци и изнајмувале станови во Скопје. Во нив полека се кроел планот да се удри врз Глигоров, да се удри и врз Македонија. За тоа помош имале и во државата. Код во својата истрага за атентатот од пред 17 години дојде до сознание дека до надлежните се доставени барем две информации во кои се спомнува можност за атентат во Скопје. Во едната дури стоел датумот 3 октомври, но никој не ги разгледал тие белешки, ниту пак е преземено нешто за да се спречи бомбата. Меѓу извршителите имало и жители на Македонија. Имало и странци. Во групата главната алка биле оние што ја подготвиле експлозивната направа, експерти за експлозиви. По ниво хиерархијата доаѓаат луѓето што го следеле секојдневно движењето на Глигоров. Код контактираше со поранешни полициски службеници чија задача било чувањето на председателот. Во тие денови за председателот било предвидено обезбедување со упатство за втор степен. Прво одел мерцедесот со председателот, а покрај возачот во него имало уште еден телохранител. Зад него се движело полициско цивилно возило со уште тројца телохранители.
немало чистење на улиците, ниту запирање на сообраќајот, за разлика од сега. Имало и предходница на председателскиот конвој, но не пред автомобилот, туку телохранители го чекале председателот пред крајната дестинација. Ова упатство било наследено од СФРЈ, но дополнително преправано. Со телохранителите и организаторите на трасата били извршени две обуки. Ги подучувале американски инструктори кои им дале и солидна оценка на персоналот кој се грижал за обезбедувањето. Не нашле ниту замерка за предвидените траси. Всушност, имало само две траси. Председателската вила се наоѓа на водно на улица Ацо Караманов. Оттаму трнувал председателот, а обезбедувањето бирало траса во тој момент. На првата раскрсница кај триаголникот пред основното училиште Кочо Рацин, двете траси се делат. Нагоре кон водно, па првата улица кон Црниче и потоа спуштање од задната страна на МВР кон Центар и Собранието. Тоа е една траса која немала варијации и била користена многу ретко, во зависност од времето на тргнување на председателот и сообраќајниот метеж. Втората траса продолжувала од Кочо Рацин по Воднјанска, па покрај влезот на Државна болница. Трасата имала неколку можности. Оваа траса не ја одредувале телохранителите, туку зависела од семафорите. Мерседесот се движел онаму каде што било зелено. Првиот семафор е на раскрсницата со улица Железничка. Ако е зелено за право, се продолжува. Воспротивно, се врти десно. Втората раскрсница е на Мито Хаджи Василев Јасмин и тука одлучувал семафорот. Дали да се сврти десно, па да се помине пред денешен Рамстор и да се сврти кон Бристол. Или да се продолжи право и на следната раскрсница да се врти десно на 11 октомври и низ рекорд да се стигне до Собранието. Атентаторите со денови будно го следеле движењето на црниот Мерцедес со регистрација СК001АА. Во делот на градскиот зид имали знамено најмалку еден стан, а штаб каде се собирале, им била и маса во кафеаната Победа. Нивното искуство ја одбрало втората варијација на втората траса како најдобра можност за атентатот. Место каде има кривина влево под 90 степени и каде Мерцедесот мора да ја намали брзината. А и нивните заслоништа биле во близина, на неколку стотина метри. Во меѓувреме собрале и куп локални криминалци кои за пари им помагале. А некои од тие македонски атаци начули и што се подготвува. По изборот на трасата, отпочната е финалната подготовка. Пакување на амито и претворање на малиот автомобил во пеколна направа. Малиот и скромен француски автомобил е одбран и поради својата каросерија. Таа не е лиена, туку на шрафови. Па експлозијата ќе го разнесе и претвори во дополнителни шрапнели кои ќе летаат и убиваат. 9 дена пред атентатот, во недела на 24 септември 1995, купен е автомобилот АМИ на автопазарот во Мажари. Собственикот открива паланка го продал својот автомобил за 650 германски марки. Купувачот зборувал на српски. Според исказот на продавачот, неговиот муштерија зборувал на српски јазик, на диалект од Јужна Србија. Не му го кажал името, но му рекол дека ќе се јави за да го пренесе автомобилот. Следниот пат Амито, предходниот собственик, го видел на телевизија, како бомба за председателот Глигоров. Мистериозниот купувач на Амито не заминал преку Табановце, туку во друг правец, за Скопје. Се уште не е откриено каде тие 9 денови стоело и се криело возилото за кое се уште отворена полициската операција автомобил. Во меѓувреме, во внатрешноста на автомобилот е направена бомбата. Се чекало повик за да се делува. Атентаторите неколку пати го паркирале Амито на локацијата каде што пукна. Според исказите на сведоците најмалку 3 дена поред, заклучно со 3 октомври, Амито стоело на истото место. Тоа е докажано и со оваа фотографија на германскиот професор Хајнц Херпих, снимена е ден предходно на истото место, спроти Бристол. Херпих бил на посета во Скопје и снимил неколку фотографии. Ги развил, а Амито на фотографијата го открил неговиот скопски колега Шемов 3 месеци подоцна во Нирнберг. Wir waren am Abend in Skopje. Ich wollte eine Ausstellung eröffnen und wollte den Bahnhof fotografieren, den alten Bahnhof. Und ich wusste nicht, dass auf dem Foto dieses Auto mit drauf ist. Erst später, dann kam mein Kollege, Professor Simon Schemov, zu mir nach Nürnberg.
dann habe ich ihm die Fotos gezeigt und er sagt, das wäre das Auto, das, in dem die Bombe lag. Пред 4 години како автор на ова фотографија се јави поранешен агент на Службата за Државна Безбедност. Информацијата ја објави Љубомир Фрчковски, министер за внатрешни работи во времето на атентатот. Тој во колумна есента 2008 напиша дека поранешен службеник на Безбедностната служба му кажал дека тој е автор на фотографијата која ја направил по наредба добиена од врвот на тајната служба. Истиот службеник тврдел дека и автомобилот ами бил купен по наредба од службата, а купувач бил негов колега. Кога го пронајде овој сведок, чи изјава уште пред 4 години беше отфрлена од државниот обвинител Љупчо Шврговски. Сведокот нити ја фотографирал фотографијата која што беше подоцна објавувана во медиумите. Тоа е оваа фотографија која што оригинал фотографија е добиена од германскиот турист. Тоа е професор Хајнц Херпих. Сведокот кој поради тогашните изјави е избркан од работа во приватна фирма и натаму останува на тврдењето дека тој е автор на фотографијата. За кој сведокот рече дека наредбата му ја пренеле усно. Еден од директорите на тајната полиција барал фотографии, ги снимил со апарат на службата, кој потоа е однесен во одолението во Битола. Анализите и подоцнените сведочења кажуваат дека атентаторите го паркирале автомобилот неколку дена поред и чекале председателскиот Мерцедес да тргне по комната траса. На 3 октомври било паркирано на местото на атентатот неколку минути пред 7 часот наутро. Било навалено надолу во задниот дел поради тешкиот товар. Улицата била празна, а местото за амито го чувал еден маж. Од колата излегла жена со огромни наочари за сонце кои го покривале речиси целото лице. Имала перика и носела шапка на главата. Одела на штикли. Но еден од сведоците кои подоцна дали исказ во истрагата, рекол дека жената имала мускулести нози и дека најверојатно станувало збор за маскиран маж. Овој сведок, според информациите на КОД, загинал во сообраќајна несреќа во Хрватска 12 години по атентатот. Обезбедувањето на Глигоров се подготвувало да тргне по председателот. Околу 8 часот и 15 минути се собрале пред собранието. Еден маж од спротива ги гледал, а кога тргнале кон вилата на Водно, ги следел со автомобил. Дури по атентатот, обезбедувачите на Глигоров се присетиле дека неколку пати забележале различни автомобили дека ги следат, но оцениле дека станува збор за случајност. Околу 9 часот и 30 минути председателот тргнал кон кабинетот. Седел како и секогаш напред и читал вестници, каде ги подцртувал интересните наслови. Тоа го знаеле и атентаторите. Се спуштиле по улицата од вилата кон основното училиште Кочорацин. На триаголникот пред школото, Мерцедесот свртел надолу по Воднјанска. Тука бил еден од атентаторите со токи воки, кој го извештил штабот дека метата тргнала. Конвојот се спушта по Воднјанска, а вториот човек на атентаторите бил лево од влезот на Државна болница и повторил дека жртвата се движи. Судбината на Глигоров била запечатена кога семафорот на раскртницата кај НИП Нова Македонија бил отворен за вртење десно. Мерцедесот бил забележан како влегува на кобната траса од третиот човек за врска на атентаторската група. Тој бил пред тогашната кафеја на Букет, каде сега е зградата на НЛБ банка. Веднаш го известил штабот на операцијата. Неколкумина кои ги влечеле конците и седеле на маса во бавчата на кафејаната Победа, денешна Викторија. Од штабот веднаш издале наредба да тргне возилото кое требало да го успори Глигоров и да го намести точно пред бомбата. Сино комбе било паркирано пред зградата на Авто Македонија и имало за цел да влезе во движењето на Мерцедесот. Тргнал веднаш и до раскрсницата кај старата железничка станица, стигнал неколку моменти пред Глигоров. Успеал да влезе на коцката пред Мерцедесот, но успеало да влезе уште едно бело фичо. Целата колона максимално успорила на не повеќе од 20 км на час. За да мито во безбедниот дел стоел атентаторот со далечинската контрола за активирање на бомбата. Покрај мито прво минало комбето со опирач, па фиќото и на крај дошол Мерцедесот. Со далечински управувач бомбата е активирана. На лице место загинал возачот на председателот Александар Спировски и случајниот минувач Христо Ристоманов. Возачот Спировски всушност и го спасил председателот. Возел поспоро, отколку што предвидел оној што е активирал бомбата. Главниот бранал од шрапнелите минал пред Мерцедесот, а председателот бил тешко повреден. Атентаторите не успеале до крај. Тајни средби во куларите, со станоци на разузнавачите, разбранувано подземје. Како е скроена стапицата?
Македонија се оддели, но до денеска и остана врската со Југославија, барем во референцата БРМ. Новородената држава тешко ја кинеше папучната врвка со Југославија и незината наследничка Србија. Барем во делот на тајните служби и разузнавањето. Код дојде до документ во кој се наведуваат тајните средби на многу важни луѓе од тогашната РСВР и СДБ, кои имале тајна средба во хотелска соба во Приштина, со колеги од Србија. Покрај писмата упатени до КОСИ тогашната тајна служба на Србија, овие луѓе лично договараат како да се компрометира работата на Глигоров. Според документот до кој код дојде, првиот атентат над Глигоров е планиран на 17 април 1992 година, при свеченото отварање на домот на Арама во Скопје. Но оно што според наводите требало да го изврши атентатот, од нејасни причини тоа не го направил, иако се наоѓал во истата просторија со председателот. И покрај ваквите сознанија, македонската тајна служба никогаш не санкционирала ниту еден од оние чии досија и денеска стојат во архивите на службата, во кои јасно се гледа соработката со српските служби. Целта на така наречената Приштинска врска била да се создаде нестабилност и да се отвори можност за конфедерација со Србија. Според изворот на оваа белешка, заговорот за атентат не е испитуван, затоа што во Македонската служба за безбедност постојано има рака која го задушувала секој обид за сериозна истрага. Не се земени предвид и ваквите писма, кои во деновите по атентатот ги објавија дел од медиумите. Глигоров добил закани од Австралија, односно иселени кои сакал председателот да го стави в гроб. Криминалец во разговор со таен агент напоменува дека нешто ќе се случи, дека има предвиженост на криминални структури кои се подготвувале да извршат атентат на 5 октомври. По разговорите со агентот, криминалецот кој потекнува од Македонија, но живеел во странство, заминува. Никој не обрнал внимание на таа информација и не била проследена до надлежните кои го обезбедувале Глигоров, ниту пак направили официјална белешка за да ја стават во функција и во аналитика на тајната служба. Криминалецот повторно се враќа во Македонија. Сега повеќе тајни агенти земаат официјална изјава од него, во која тој повторува дека пред атентатот, на еден од агентите со кој соработувал, му кажал дека ќе има атентат и ја повторил целата приказна за да се направи официјална белешка за тоа. Тоа што го кажувам сега го кажав и пред атентатот. Исто, целото. Дури и кажав дека атентат врз некој ќе се случи на 5 октомври. Еве и сега потврдувам дека сум кажал тогаш што сум знаел. И таа белешка е направена, но повторно завршила во коверт со ознака строго доверливо. Никогаш не се постапило по неа. Никогаш не било употребена во истрагата. Србија се изјасни, но потоа се повлече. Средбата на Глигоров со Милошевиќ во Белград на ден пред атентатот ги испегла ставовите. Глигоров се врати. Следното утро, додека во автомобилот ги читаше коментарите за средбата со Милошевиќ, некој го притисна копчето на детонаторот. Она што тој го почна на 2 октомври, на 8 април 96 го завршија Фрчковски и Милутиновиќ и ја подпишаа спогодбата за регулирање на односите и унапредување на соработката меѓу двата соседа. Многу врски беа споменувани: бугарска, братиславска, терористичка, подземна. Ниту една не е докажана. Му се лутите ли на Фрчковски затоа што не ја направил истрагата како што треба во тоа време и до денеска еве може би е личен ваш пријател, па не ви понудил докази? Кога ќе дојде кај мене, ќе што е со истрагата? Немам ништо ново. И толку? Толку. На местото останало разнесеното ами, оштетениот Мерцедес и белото фичо. Никогаш не е пронајдено синото комбе сопирач, ниту е познато кој се возил со него и го успорувал Мерцедесот на председателот. Инспекторите на МВР во текот на истрагата успеале да го откријат составот и композицијата на бомбата. Таа имала два елементи: автомобилот АМИ-8 и експлозивна направа. Лесниот француски АМИ-8 е избран поради зашрафените делови кои по експлозијата летале и ја зголемувале разорната моќ на бомбата. Направата имала три дела и била сместена во багажникот и под спуштените задни седишта на АМИ-то.
Најверојатно биле покриени со чаршав за да не ги забележат минувачите. Стручните атентатори ја насочиле експлозијата со три вреќи песок меѓу кои бил сместен експлозивот. Пред експлозивот се наоѓале рачно направените шапнели и сечени од тешка полна железна шипка. Во експлозивот имало и детонатор. Истражителите ги разработувале сите овие детали. За мито го пронашле стариот собственик кој им кажал дека го продал на непознато лице кое зборувало на српски. По него е направен и фотороботот, но никогаш не е пронајден сличен човек. Маш со светла коса, висок 170 сантиметри и стар околу 30 години. Сведокот на Фрчковски за Кот се уште тврди дека купувачот и фотороботот се ист човек кој тогаш бил вработен во Државната безбедност, а во пензија од полицијата заминал пред неколку месеци. Обвинителството ја отфрли оваа верзија пред 4 години. Експлозивот е од типот Пентекс. Кој ги стисна со пирачките во истрагата наречена автомобил? Зошто никогаш не тргна и остана само на хартија во полициската соба со докази? Што кријат списите во судското депо? Зошто никогаш не е завршено она што беше започнато? Неколку месеци пред атентатот од магазините на Арама е украден експлозив. Таа кражба војните власти ја пријавиле дури по атентатот. Се уште е во игра тој експлозив да бил користен за атентатот. За сега нема никаква информација за краците на војниот експлозив од магазините на Арама. Шрапнелите се најинтересниот детал. Кодот откри дека тие биле долги околу 5 сантиметри, со пречник од околу 2 сантиметри. Биле од полнето железо. Кодот контактираше со технолог во пензија кому додека работел во Колска, инспектори му ги донеле шрапнелите. Тој тврди дека шрапнелите биле направени од полнета железна шипка која се употребувала за текстилна машина. Како што им кажал на истражителите пред 17 години, така и на нас ни кажа дека сечењето на шипките не било правено во Велес и дека такви машини имало во Штип или во Скопско Лисиче, во ремонт на пруги. Целото МВР веднаш по атентатот ги префрла сите можни сили на истрагата која ќе крсти акција автомобил. Оперативната акција автомобил уште е отворена, но нема нова информација и трак за атентаторите. Луѓе кои може да бидат политички фанатици, делови од криминалното подземје или резидентура на странски разузнавачки служби, ако некои луѓе тие, условно кажам, позиви се поклапаат. Во моментот кога се случи атентатот, не се одговорило на нивото на задачата, односно не биле максимално професионално превземени сите полициски активности кои е необходно да бидат превземени за стручно вршење на увид. По атентатот, радикално е сменет начинот на обезбедување на македонските функционери. Подобрена е комуникацијата и соработката на полицијата, тајната служба и обезбедувањето на VIP личностите. Но причината за тие промени уште е енигма. Цели 17 години од тој 3. октомври. Од независноста на Македонија до атентатот, а и по него, Државната безбедност била ровка. Контактите со Белградската удбава, потоа БИА и КОС, не биле само меѓу соседски. Токму во врво треба да се бара загадката кој за кого работел. Очигледно дека две паралелни мокни структури во МВР се во конфликт, а тој конфликт резултира со спречување да се дојде до вистината. И доаѓа е во еден од телохранителите, вика, слушайте, тука е, вика, господин Павловски од Софија, од Мултигруп. Влегува со хирургот, се исподрајвме, седна, и овој Павловски вели вака. Господине председател, јас сум дојден само заради тоа да ви кажам дека Мултигруп и ја лично немаме врска со таа работа. Ме уверувам, ако било каков доказ се најде за таква работа, ја одговарам. Му поверувавте? А што да го правам? Тоа 3. октомвриско утро, британски агент кој бил во Бугарија, но и предходно во Македонија, вршел служба во Скопје, бидејќи добил нова мисија и ново поставување надвор од Балканот. Тој се среќава со познаник, битен македонски разузнавач, за да се простат. Во моментот на експлозијата, англичанецот вели: ова е атентатот. Јас, меѓу другото, дојдов за да те известам. Во Македонија се мобилизира подземје за некоја крупна акција против голема политичка фигура. Вмешана е и важна бугарска компанија. Македонскиот функционер ова го става во официјален извештај до министерот Фрчковски и му ја дава. Извори од ДБК, кои сакаа да останат анонимни за Кот, тврдат дека британската служба никогаш не дала таква информација,
а нашиот функционер истата му ја подметнал на младиот и амбициозен министер. Подосна истото се случува со информацијата за така наречената Братиславска врска. После ме, ај да не кажам, залажуваше со некаква Братиславска врска. Таму е бил тај Пертитли, како се викаше сега, веќе не сум сигурен. Петрит. Петрит, кој они го фатиле на граница тука, го ставили у затвор и почне да го испитуваат за тоа. Меѓутоа и во таа Братиславска врска, верувавте во таа теорија, теза или недоказаност? Не е истражено тоа до крај. Джордж Сорос, основач на својата фондација, финансиски мокник со продор кај медиумите и во Македонија. Но интервјуто дадено по атентатот, случајно или намерно, откри дека непосредно пред пукањето на експлозивот, тој не бил во најдобри односи со Глигоров. Никогаш не сум имал недоразбирање со македонската влада, особено со премиерот Бранко Црвенковски, со кого вечерав минатата вечер. Но очигледно имав недоразбирање со председателот Глигоров. Не посредував, не се ни обидов да посредувам меѓу Македонија и Грција, бидејќи моите погледи не беа прифатени од Грција и затоа не бев погоден за посредник. Што го инспирирало за ова интервју, не е објаснето. 45 дена по нападот, Глигоров се врати во кабинетот. Не ја прифати оставката на Фрчковски. Искрено, своевремено го прашав, може ли да си ја отвори душата? Има ли нешто што знаете, а што интимно го чувате само за вас? Да има било што, што имам основано сомневање, ја би ми кажал. Ми кажал преди се тоа на натрешните работи, кои би требало да се ангажираат тоа да го разрешат, да кажеме бар толку колку сега се истражува како загинал Трајковски. Глигоров не напушти. Во гроб може би ја однесе тајната за тоа кои му се непријателите. Ја остави мистеријата која никој очигледно не сакаше да ја реши, но и земјата за која ќе загинеше. Сега е во состојба иста како и тој октомври. Нерешен проблем за името, кревка економија, непризната црква од Србија, нестабилна внатрешна политика. Оние кои сакаа да го снема, не го ликвидираа физички, но ја ликвидираа можноста на Македонија да се интегрира. Ја оставија долго да чека пред портите на НАТО и Унијата. Овде не е крајот на мистериите. Овде не е крајот на дилемите. Ова е само поттик да се подсетат оние кои ветиле дека треба да го исполнат ветеното. А ветуваа и многу влади и многу министри за внатрешни дека ќе ја завршат истрагата. Но исход до денеска нема. Кот ги прозва и подсети.